Граѓаните се јасни во своите барања за чист воздух и здрава животна средина. Создадовме план и проекти со кои обезбедивме услови за здрав живот за сите. Согласно буџетот за 2018 година, општината ќе распише повеќе јавни повици кои се дел од мерките на општината во делот на енергетската ефикасност. Сакајќи да се стимулираат жителите на општината за примена на почисто гориво за затоплување во домовите, субвенционираме купување на печки на пелети и во овој буџет планираме 3 милиони денара за овој проект. Општината ќе надомести 70% од трошоците за набавка на печки на пелети за оние домаќинства кои ќе набават печки во рокот кој е пропишан во јавниот повик. 5 милиона и 500 илјади денари планираме за доделување на 100% финансиска поддршка на куќните совети за реконструкција на крововите на 10 стамбени згради, за што исто така ќе биде распишан јавен повик. Целта на оваа мерка е замена на старите азбесни кровови, како и остварување на еден од условите со кои потоа може да се изготви енергетска ефикасна фасада. Како општина, подготвуваме план со кој ќе го започнеме процесот за поставување на енергетски ефикасни фасади на стамбените згради во општината. Преку овие мерки за јакнење на енергетската ефикасност, создаваме услови за чиста животна средина. Оваа година, општината заедно со ЕЛЕМ ќе започне со подготовка на проектна документација за изградба на топловодна инсталација во новата населба Хиподром 2. Со овој проект излегуваме во пресрет на граѓаните и планираме да извршиме приклучок на повеќе од 1000 домаќинства на топлинска енергија во населба Хиподром 1 и Хиподром 2. Наместо затоплување со дрва, на граѓаните ќе им овозможиме затоплување со топлинска енергија, со што ќе влијаеме во намалување на загадувањето. Покрај проширување на топлинската мрежа, како општина работиме на подготовка на проекти и планови за гасификација на општината. Општина Газибаба работи во интерес на граѓаните. Затоа, грижејќи се за безбедноста на граѓаните, ќе биде распишан и јавен повик за реконструкција на лифтовите во стамбените згради. Со овој проект планираме реконструкција на пет лифтови во стамбените згради, како и поставување на нови, за што во буџетот имаме предвидено 2 милиона денара. Како градоначалник на општина Газибаба, ги повикувам сите граѓани, куќни совети кои ги исполнуваат условите предвидени во јавните огласи да аплицираат. Искористете ја оваа можност која дава општината преку мерките за енергетска ефикасност. За повеќе детали околу роковите, како и условите пропишани во јавните огласи, граѓаните ќе можат да ги видат на веб страната на општината, како и објавите во два печатени дневни весници.